Стави вино. И все что? Я что добляешь? Что нас готовишь? Как во музыка запустишь? А это цела милая гусьнич. По каку? Сега немаш изговор. За еден денар минута, кон сите мрежи и бесплатно во VIP. Јави се за се. Со VIP Prepaid стане дел од најголемото мобилно друштво на Vodafone. Повеќе за вас. VIP.